Сите на власти одлучуваат по тоа. Тоа е една самоцензура која е вградена поради стравот, начинот на кој сте биле поставени, кому должите внатре. Најнормално е луѓе од извршната власт со судството. Во Англија судија и фудбалер да го видат во бифе или во кафеана, судијата го суспендира. Овде кај нас тоа е измешано во единствена власт. И не знам како тоа ќе се... И тоа е најголем удар. Демократијата всушност страда од урушување на судството во Македонија. Тоа е најлошата. Потоа е гестовите на извршната власт. Но, например, министрите може да тужат новинари. Ако судиите не им ги прифаќаат тужбите, ги пресечат на десетина случаи, проблемот не може да се појави. Они, власт не може 100 пријави за клевета да поднесат, заврши приказната. Судот е клучен. Не волјата на министр. Ја не сакам да зависам и да апелирам до функционерите да не тужат новинари. Судиите не смеат да прифаќаат, мора да ја декриминализираат клеветата. Во Србија тоа го сторија за погјаволите. Во Србија го направиат. Нашиве не. Нашиве цепаат и тоа, онака сега помалку има, помалку може би познати случаи, меѓутоа бројот на пријавите против новинари е зголен. И ништо повторно не се случува. Што да кажат новинарите, еве, ти да држиш во Европскиот парламент дебата околу тоа, што можеш да кажеш? Истото во полоша варијанта се случува. Нема што да кажеш. Кој сака да викнеш новинар, иста е состојбата. И таков извештај ќе имаме. Кога го правевте, професоре, Уставот на Македонија, малку сега правам еден скок од 20 години, зошто се избравте ваков систем? Мислам дека нашите германски систем, ако не се лажам? Не, мислам германски. Системот не е во Германија, не е германски, туку е мешан. Во доминација парламентарен со позначајна улога на председателот на државата во поделувате на власт. Иначе е либерален, класичен еден систем кој треба да ја воспостави темелот на државата на основа пристојна, без експерименти и без многу посебности на Македонија, бидејќи демократија таја. Сега, некои замераат дека во тој устав ние требаше да направиме гест и да ги вклучиме барањата на албанците на позначаен начин, да те подсетам и да ги подсетам гледачите, дека тогаш имаше расправа дали национален или граѓански устав. Па уште, ако трневме ние не граѓански, туку супер граѓански, со зголемување на правата на албанците, ние ќе им бевме практично невозможни да го извадиме нормалниот граѓански концепт. Према тоа, тезата заборава во каков момент уставот е донес. И уставот е, по моје мислење, го издржи тестот на времето, затоа што доби единствен устав од Југоисточна Европа, која доби подршка од Бадинтер. Значи, директна оценка, тоа го нема други устави и нема добиено таква директна оценка дека е либерален, демократски и добар. Во сепак беше причина за војна? Не беше тој причина за војната, тоа е лажна теза. Тоа е подоцнежно алиби што го измислија, сакате да кажете? Ја мислам дека го измислија и наши, меѓутоа преце албански политичари. Алиби за војната беше Косово како сосед. Ако Косово не беше сосед, ние немаше да имаме војна во Македонија, колку сака албанците тоа да го прифаќаат или не. Не велам дека нивните барања делумно не биле во право или немале право за тоа. Меѓутоа, на друг начин ќе се процесира и ќе имавме промени, може би уставни промени од сличен тип како со Охридскиот договор, но поинакви во процедура ќе одеа тие. Македонците може би ќе пружаа поголем отпор, ќе се правеа важни. Меѓутоа, на крајот ќе ги прифатеа тие основани барања за толку колку што со Охридскиот се менува уставот, нешто малку кај јазикот, Бадинтеровиот принцип е може би една посебност, и регрутацијата на припадниците на малцинствата во, односно, заедниците кои не се одмнозинство во администрацијата. Три клучни точки има на промени и мислам дека ако немавме упад на вооружени групи и подршка на внатрешните групи од надвор, ние нема да имавме таков тип на конфликт. Можеш ке имавме некој инцидент или одесно, но немаше да имавме конфликт. Практично може да кажеме на некој начин дека тој конфликт беше буквално од досада. Ове има пушки, заврши војната, немаше што да правите, рекоа ајде да почнеме мамо да пукаме, досадно ние. Башка сакаме да бидеме во власта, пошто тие луѓе не беа во власта тогаш, така? Сега се во власта, сега се некој си фактор во држава. Добро.
Ти тоа многу лесно кажуваш, беше тоа травма за нас, а највеќе беше травма затоа што ние испаднавме институционални партали во основа. Тоа беше најтрагично. За нас беше растурен односот председател, влада, војска, внатрешни работи, сите дуваа во некакви посебни тикви. И тоа јас го гледав како советник на Борис Трајковски, тогаш беше трагично. Он беше у позиција да направи некаква интеграција, меѓутоа имаше клипови од страна, сите посебно дува и во таква растуреност една релативно, па не беше тоа некоја преголем предизвик на бунтовништвото, предизвика резултат крајно, да речеме конфликтот во Македонија може да се каже дека е супер профитабилен конфликт на употреба на оружје. Со многу малку жртви, многу малку инциденти, многу малку оружје, фантастичен политички ефект за албанците предизвика. Но дали на некој начин сепак конфликтот беше последица на вид на играње со оган, што го правеше администрацијата на Буш, мислам на Клинтон, се извинувам, а и Европската унија, тие буквално им дадоа оружје на косоварите и им рекоа ајде дигајте се сега, правете тука џумбуш и после тоа не успеа да го тоа они сето тоа контролираат и мислите како нуклеарна реакција, летаа на сите страни ядра. Не мислам дека беше конспирација од странскиот фактор. Меѓутоа, она што се случуваше на Косово, каде што они беа завлезени, не сакаа да го расипуваат со преголем притисок на косоварите. Сакаат им се додворуваат? Не, едноставно беа попасивни него што треба. По мој вкус, например, нивната жестока реакција на американците требаше да уследи на почетокот и конфликтот веднаш ке беше смрзнат. Но тие сметаа дека тоа било преризично, бидејќи имаа своји лагања во Косово, тоа одеше во добра насока тамо. Тамо беше судирот, се уште не беше здрава до крај целата приказна. И не беа спремни така жестоко да изреагираат, го оставија тоа и да е, чесно е да се каже дека они нас ни оставија месец дена да го средиме конфликтот со воени средства. Нашите се паше од хак? Нашите беа неспособни тоа да го направат. Јас изјава дадов на телевизија тогаш дека ако не сме способни сега да го држиме на Танушевци, ќе се претвори во друг тип на судир и ќе мораме да преговараме. Што се случи понатак? Но тоа е заради неспособност на државата бунтот да го држи на ниво на контролибилност од различни причини, не е сега за обвинување, меѓутоа најголем дел од вината за таквиот течение на конфликтот има нашата неспособност да го одржиме во првата фаза контролирано. Јас кога го нашам прашањето за уставот, претсеста така да ја прашам зошто не му дадовте поголема сила на парламентот да биде тоа парламентарното, значи претениците да се бираат на посебни избори од тоа што се бира владата, потоа да бидат два тотално одделени сегменти како што е во Америка. И сенаторите навистина се многу силни и конгресмените. Кај нас се обични смешни некои типчиња што никој не ги видел, не ги познава, буквално ги менјаат колку пиончиња буквално. И тие треба да се контрола на власта со тие стварање на комисии, така натаму анкетни и така дале, и да проверуваат што прави извршната власт. Сега фактички власта извршна е оставена сама на себе, така? Да, меѓутоа не е тоа, не се врзува тоа за силата на парламентот. Тој е силен сосема доволно и сега да ја контролира власта. При тоа парламент, министрите не се членови на парламентот, што значи дека е тоа подвоено целосно. Меѓутоа, партиската, вие погрешно, ние сите, за жал, погрешно проценуваме кога се фатиме за институциите. Кај нас институции веќе нема. Не немаме институции за кои можеш да се фатиш, да речеш ова институција работи добро или лошо. Партијата, како еден голем гумен јастук е за сето тоа. Ти ако не адресираш партијата како раководи, ти не можеш да видиш дали работи добро министерството или парламентарните комисии, тоа е све провизориум. Нема лек за тоа. Партиската суперструктура стои за се. Да решите некој проблем, тендер да добиете, процес на градење, погледнио како оди. То не ти вреди да одиш у Министерство за култура или Министерство за кај овој за градење и за што знам урбанизм. Ти треба партиски врски да фатиш да целиот систем е превртен на глава. И како ние, институциите наши, судството исто така, е срушено од суперпартиските инсталации и врски. И како ние партијата која се претвара во држава и која се претвара во движење и која сега треба да се претвори у народ преку Победничка Македонија, партијата сака ВМРО да се претвори у цел народ. И сега ние да останеме само 10 предавника, да речеме, 15 можда, и толку.
Значи, они сакаат да станат тоталитет, тотална власт, тоталитарен систем, тоа е врзано како што треба. Таквото и во таа смисла зборуваме за институции, за парламентот, тоа изгледа малку, изгледа депласирано.